Новиот распоред на судии за 2017-та наведе председателот на Кривичен Стојан Черибарев е против етичкиот кодекс, смета поранешниот уставен судија Бајрам Положани. Според распоредот, поранешните председатели на овој суд, Владимир Панчевски и Татјана Михајлова, се поставени на најважните функции во оделот за организиран криминал. Ако се гледа од аспект на етичкиот кодекс, се прават големи прекршувања, бидејќи тие го изгубиле моралниот и етичкиот кредибилитет, како поранешниот председател на Основниот суд, Панчевски, поради судските процеси против него, така и за Михајлова, која дојде на негово место и даде оставка. Не треба да се чудиме од ваквите случувања. Распоредот за работа на Основниот суд за оваа година вчера бил доставен до судиите, а во него има разместување на 40 од 70 судии на различни позиции. Оттаму велат дека за промените биле информирани сите судии и дека тие ќе работат по стариот распоред се додека новиот не стапи на сила. При изготвувањето на распоредот се имаше во предвид состојбата со движењето на предметите од сите области, за остатокот во одредени области и потребата од итност во постапувањето по некои видови предмети, утврдена со законските рокови. Исто така се имаше во предвид и оптовареноста на секој судија поединечно со предмети како и досегашните забелешки и мислења од повисоките судски инстанции во врска со работата на судот. Вчера специјалното јавно обвинителство до Советот за утврдување на факти поднесе представка за утврдување на одговорност за судиите во Кривичен Елена Илиевска Јосифовиќ и Татјана Михајлова. Против поранешниот председател на Основниот суд Скопје 1 Владимир Панчевски во тек е судски процес за мобинг. Едно од барањата на тужителот е да не му се дозволи на Панчевски да раководи со високи функции.